Продолжуваат казните по основ за непочитување на уредбата за носење маска на лице. Од секторот за внатрешни работи вела се известуваат дека во текот на изминатото денонокие е казнето вкупно 31 лица. Од напишаните казни 16 се во Велес, 7 во Кавадарци и 8 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки, известува Велешката полиција. Казната за неносење маска е 20 евра, но доколку се плати веднаш или во првите 8 дена, истата се преполовува и изнесува 600 динари.